Гитари, дирки и свирки ќе биде првото училиште за музика и уметност во земјава, кое е наменето само за деца и млади во социјален ризик, каде децата ќе можат да го изучуваат инструментот или ликовната уметност, зависно што ќе одберат, и тоа за нив да биде сосема бесплатно. Станува збор за проект на Здружението Проект Среќа, од каде апелираат до сите компании да ги поддржат во сите нивни активности, како вистински би можеле на сите деца со помалку можности да им го овозможат квалитетот на живеење, едукација и подобностите кои останатите деца ги имаат. Проект Среќа е здружение кое се фокусира на работа на проекти за деца со помалку можности, а ова е еден од новите проекти за 2019 година. Од здружението го најавуваат и веќе познатиот проект „И јас сум Дедо Мраз“, во кој очекуваат вклучување на голем број граѓани, кои на децата од ранливите категории ќе им овозможат новогодишно расположение.